Некои луѓе имаат само датум на раѓање. Денес е 25 јануари, денот кога е роден Тоше Проески. А ние се наоѓаме во неговото Крушево. Настанот Ангел Сити е во чест на најголемата музичка македонска поп ѕвезда Тоше Проески. На овај настан ги најдовме и прилепскиот бенд Локдаун. Какво значење има овај настан за вас? Па, овој настан за нас има огромно значење поради тоа што прво, Тоше е најголема ѕвезда било кога што постоела во државава, а како и наша најголема гордост. И огромна чест ни е што можеме на ваков настан да присуствуваме, да се вклучиме. А дали музиката на Тоше влијае врз вашиот музички развој? Како дека музиката Тоше влијае на нашиот музички развој, како и со неговото пеење, така и со неговата музика, неговите аранжмани, има стварно музика која треба да се почитува и е доста комплексна, може доста да се научи, затоа и баш ја свириме, изведуваме таа негова музика. Која е ваша омилена песна? Па, омилена би рекол „Излажи ме“, според мене. Јас сепак би рекол „Во коси да ти спијам“, пошто при толку настани, од сите настани, изведби, можеме да кажеме дека на таа песна најголема еуфорија се ствара и публиката навистина премногу ја сака. Ве сакам сите. Јас сум Дана Донко, доаѓаме сите од Бугарија, јас сум мажена во Крушево, бидејќи тука покрај Тоше си ја пронајдов љубовта. Сите луѓе со нас се од вокалната формација Оренда и вокалниот состав Графити, со раководител госпоѓа Аделина Колева. Сите многу сакаме Тоше. И исто така јас сум и од бугарскиот фен форум на Тоше Проески. Така. Ве сакам сите. 25 јануари е во срцата на сите кои што ја слушаат музиката на Тоше. Тоа е роденденот на Тоше. На 25 јануари 1981 година тој е роден. И е роден во Прилеп, знаете. Меѓутоа, цел свој живот го помина во Крушево и затоа ние сакаме да кажеме дека е роден крушевчанец. Меѓутоа, врските со Прилеп и со околината, со Битола, сѐ уште се многу пресни, не само заради тоа што тој голем дел од своето школување го помина во Битола и во Прилеп, меѓутоа заради тоа што имаше и доста познати и пријатели од тие два града. Но понатаму, како тој созреваше, растеше, ги прошируваше своите пријателства, така и ние денес на ова место и на овај датум, значаен датум за сите нас, ги собираме сите кои што го чуваат споменот за него. Почитувани гледачи на otv.mk. Ова беше сѐ за 44-тиот роденден на Тоше Проески. Јас сум Емилија. Јас сум Марија. Ве сакам сите.